И здраво момци и девојки, како сте? Дали сте добро? Добро, дојдовте во уште едно видео на мојот канал после 3 недели. Толку мислам дека поминаа, да. Како и да е, денеска ќе снимаме еден туторијал за тоа како да додадете светлосни ефекти, поточно како да додадете светло каде што нема светло. Али пред да почне видеото, обавезно ставете лайк, кликнете доле subscribe за поддршка, па ајде се пребациме на Photoshop. Епа, еве сме у Photoshop и ајде да започнеме. Океј, јас си одбрав оваа слика, јас имнав. Обавезно направите си копија од истата како и секогаш. И сега првото нешто што треба да го направиме нели на сликава е да направиме како да е сликана во ноќе. Нели нормално, пошто ако го ставам ефектот сега на оваа слика како што е денски, нема да се гледа ништо. Така да ајде ќе стиснеме во кидеме во adjustment layers, тоа е ово овдека, ќе кликнеме на color lookup. Првин ќе го ставам јас овој ефект, еве го foggy night. Потоа идеме уште еднашка на Color Lookup. Кликаме тука, ќе го ставиме Crisp Warm ефектот. И идеме уште еднашка на Color Lookup и Night from Day. Ето така. Според мене мислам дека ваа како искочи најубава слика, ето искача најприродно како да е сликана во ноќе. Нели можете да ставите само со овој ефект што е тука, Night from Day. Можете исто вака како Foggy Night, али што знам, мене најубаво ми се гледа вака. Епа тоа е тоа, сликата направивме, значи како да е сликана веќе во ноќе. И сега следните чекори ни се да додадеме светлина овдека. Ќе отвориме нов леер. Ќе земеме четкичката, тука ставаме на белата боја. Ова флоу што е, ако остане на 5%, мислам дека ќе биде најубаво. И гледајте сега. Еве ќе зумирам малце сликата да се гледа поубаво. Ја взимаме четкичката, херднес намалете го на 0. Големината ќе ја ставам некаде од прилика. Па добро е вака. Ајде ќе го израмнам на 500. И сега гледајте. Само се извинувам, заборав да ви кажам тука да ставиме на Color Dodge. Тоа е ово овдека. И сега боиме врз сијалицата што е тука. Али, ако боиме вака како што е сега оставено, гледате дека тука веќе на рамки веќе каде што е сијалицава се познава ова плавото. Тоа не треба да ни е така. Враќаме. Ке кликнеме два пати на лев клик тука до овој леер што е. И се отвара ова прозорче. Ќе го анштиклираме ова овдека. Тискаме ОК. И сега еве, кога бојме, на црното не се прави, туку сиде точно кај сијалицата. Така да, сега ќе кликнеме неколку пати на ова овдека. Мислам дека дојде ОК. Отвараме нов леер. Новиот леер ќе ставиме на ова overlay. Повторно со четкичката, flow 5%, само сега ќе го зголемиме ова на 800, кликаме исто така неколку пати, само да видиме, ево ова да е добро, и ќе отворим уште еден леер, тука се стои на нормал, белата боја исто, големината е добра, flow 5% повторно, и ќе бојме врз сијалицата. Ева вака, ова е одлично. Е сега, веќе како што може да видите, сликата доаѓа и сега веќе доста интересно, нели? Али за да направиме да изгледа пореалистично, јас би го направил следново. Значи на овој леер вториот, еве го, тука кај што е, ќе отвориме маска,
ќе ја земеме четкичката, сега треба да стои тука на црна боја. Ова ќе го направиме на 100% што е тука flow. И ќе ја намалиме четкичката од прилика колку што е рамката на сијалицата. Ова е, мислам дека добро. Ај ќе го намалам јасно. Малце да биде помало за да не влага во овој дел овдека. И сега со црната боја гледате како го бришеме, значи делот каде што е светлото. Ние треба да го избришеме овој дел каде што е рамката, за да дојде малце поубаво и пореалистична сликата. А тоа ќе го направиме на следниот начин, значи за да цртате го прави линии, може да држиме на Shift, кликаме тука и кликаме доле и веќе си се поминува права линија. Еве, сега ќе ви покажам и тука исто како иде Shift, еве. Од тука навак. Од тука навак. Тоа е тоа. Така да сега ќе поминам низ сите рабови. Се менува нешто минимално, може би не се приметува многу, али доаѓа многу поубаво. Еве, држиме Shift, кликаме. Држиме Shift, кликаме. Гледате како се бришат некои светла што се отидени над него. Евак. Тоа е тоа. Можеме да го намалиме ова да дојде, да речеме како ви одговара сега на вас. Сведно, важно е ефектот што требаше да го доловиме, го доловивме. Јас ќе го ставам тука на 80, е доста добро. Ева вака. Да. Мислам дека тоа е тоа. Дори можеме сега на овој ефект кај што е Night from Day. Ке кликнеме тука на маската. Ке ја земеме четката и со црната боја. Само вака сега ќе ја зголемам. Ќе ја ставам и лјадарка. Супер. Ова флоу ќе го намалам повторно на 5%. И ќе поминеме тука вака околу сијалицата. За да ни даде некој поубав ефект. Вака. Тоа е тоа. Сега можеме да го намалим уште малце. Еве, сликата изгледа супер. Само да видиме како изгледала претходно, а како потоа. Еве, претходно, еве, потоа. Тоа е тоа. Да не заборавам, линкот сликата ќе имате доле во дескрипција, така да слободно ќе може да симнете истата и да ги пробате истите чекори што ги направив јас. И тоа е тоа, да не должам многу. Ако ви се допадна видеото, ставете по едно лайкче, кликнете доле на subscribe, па се гледаме во наредно видео. Чао, чао. I want to reach 1 million likes.